Над селото Нов Истевник, на околу 20 минути пешачење, се наоѓа геолошкиот локалитет Кукуља. Ова малешевско село е од разбиен тип и речиси иселено. Продолживме пеш по падините на планината Средна. Низ Дабовата и Борова шума, стара околу 200 години, не водеа планинарите од клубот Голак. Патеката не беше обележена и уредена за потенцијалните посетители. На околу 850 метри надморска височина, сместен како во дупка во шумата, се појавува импонзантен отсек длабок 60 метри, со карактеристични форми на камени фигури во него. Ова е Кукуљето. 50 земени столбови, високи до 15 метри, настанале со вековната ерозија на карпите. Но планинарите велат дека оваа природна редкост малкумина ја знаат и не е често посетувана. Сите оние кои што ќе дојдат прв пат да ги видат овие природни редкости и стенички Кукуље, навистина се воодушевени, дури изненадени, бидејќи досега имаше мала промоција на оваа редкост, меѓутоа кога прв пат ќе дојдат, посакуваат значи повторно да ги посетат, дури да скажуваат на свои блиски, пријатели, роднини и така натаму, и тие да доаѓаат да ги посетуваат, бидејќи навистина има што да се види и навистина вредат.